Специјалното јавно обвинителство потврди за Нова дека побарало документација од Антикорупциска комисија како дел од финансиските истраги за одредени лица за периодот од 2008 до 2015. Барањето го доставиле на 24 април годинава, а на истиот ден Антикорупциска побарала од Државниот архив да им одобри уништување на документација од 2002 до 2014. Антикорупциска, наместо да одговори на прашањата на Нова, се заканува со тужби и глоба. Две години од протестот пред владата, кога илјадници граѓани побараа нејзина оставка, откако опозицијската СДСМ ја објави бомбата со детали за тоа како власта планирала да го скрие убиството на Мартин Нешковски од 6 јуни 2011. Овој протест се смета за предвесник на шарената револуција. Рочиштето за случајот Тврдина 2 на СЈО, во кој се работи за уништување на службена документација од УБК, е одложено за 23 мај. Според одбраната, првоосомничениот Горан Груевски е на боледување од 24 април, но Нова ТВ дојде до фотографии од Груевски од 27 април, на кои тој е на натпреварот Вардар Фленсбург во салата Јане Сандански. СЈО побара проверка и во спротивно најави дека ќе побара тој да биде приведен.